Нема одложување или менување на правилата. Државниот завод за статистика решителен, попишувачите подготвени, граѓаните чекаат. Пописот на населението започнува од утре во 8 часот. Сите граѓани кои ги анкетиравме дали се подготвени за пописот да започне, одговорија потврдно. Сплотени во очекувањата граѓаните на Република Македонија со позитивни очекувања од претстојниот попис. Мислам дека најнормално ќе се одвива, нема потреба да се прават проблеми. Мислам дека сѐ ќе биде во ред. Сѐ најдобро, ја мислам. И треба еднаш да се среди, да се знае кој колку сме. Па ја мислам дека ако секој одговорен граѓанин би требало да ги почитува, овај, да излезе на попис, мислам, во најнормално процедура тоа да помине, во најдобар ред. Па се надевам дека ќе биде успешен. Ќе се потпишеме, зашто да не, тоа нормално си е, во нормална процедура мораме да се потпишеме, зашто да не. Се да се знаеме кој колку сме, друго ништо. Вие сте подготвена за пописот? Секако, секако, у секое доба. Пописот кој започнува утре ќе трае до 15 октомври. Денес во земјава пристигнува и дел од набљудувачката мисија од Евростат. Законот за попис е јасно дефиниран и кажува кои сѐ лица ќе се попишуваат, а кои не.